Днеска се собравме и очекуваме еден одличен надпревар со Украина, со позитивна мисла и добра енергија, да направиме еден добар меч за нас, што ќе ни даде додатен мотив за понатамошните надпревари и да го пренесеме тоа последните два меча што имавме позитивен резултат во тој надпревар. Секако борбеност и позитивна мисла, добра мотивација од нас. Тоа се за мене ни многу битни фактори и тоа е за мене.